Вистински борбен првенствен натпревар одиграа женските ракометни младински тимови на ракометните клубови Делчево и Вардар од Скопје во рамки на последното коло од есенскиот дел од натпреварувањето. Со резултат 25-23, делчевчанки заслужено ја совладаа една од најдобрите екипи во младинска конкуренција, женскиот ракометен клуб Вардар. Во текот на првото полувреме резултатот беше рамноправен, но во второто полувреме делчевчанки со добра борбена игра во одбраната и одлични контранапади успеаа да го совладаат реномираниот противник. Ова е еден многу, многу возбудлив момент за мене. Јас сум пресреќна за денешната утакмица, покажавме ние што можеме и нема да застанеме в наредната сезона, втората полусезона ќе покажеме што сѐ можеме и ќе се бориме до крај. Во оваа полусезона имавме доста тешки натпревари на гостински терен. На домашен терен игравме против екипата на Металург и екипата на Бесинов од Велес. Денеска конечно покажавме дека знаеме да играме ракомет, дека во секој сегмент на играта игравме одлично и во одбраната и во нападот, имавме одлични полуконтри, голманот си ја заврши својата работа. Ова е голем момент за нашата екипа, бидејќи е совладана една екипа која котира високо на табелата и која е една од најуспешните и најорганизираните екипи во Македонија. Овој натпревар всушност беше и последниот кој што го играа ракометните младинки од Делчево, а до крајот на есенскиот дел единствено натпревар има машкиот кадетски клуб од Делчево, кој што наредната недела му гостува на тимот на Овче Поле. Остануваше последното седмо коло од машката кадетска лига, каде гостуваме на екипата од Кавадарци, РК Тиквеш. Се надеваме дека со оваа победа ќе се качиме во горниот дел на табелата и во пролетниот дел со една, значи, малку поуспешна организација на играта ќе бидеме во горниот дел на табелата. Инаку, како награда на женската младинска екипа која го совлада тимот на ЖРК Вардар, вчера ракометниот клуб Делчево го следеше во живо и натпреварот помеѓу ракометните гиганти Вардар и